Ноембриската изложба на Друштвото на ликовни уметници Битола беше презентирана во малата сала на Битолскиот завод и музеј. Ова беше 59-то издание на традиционалната ноембриска изложба, а во рамките на програмата на Општина Битола за одбележување на Денот на ослободувањето на градот, 4 ноември. Пред вечерието на 60-годишниот јубилеј не останува необраменето од прашањата кои предходат и на ноембриската изложба и на ДЛУП, а кои се интегрален дел од нивната генеза, кои се перспективата и улогата на локалната ликовна уметност, каде го повикува окото на нејзиниот хоризонт. Ликовниот живот на Битола е интегрален дел од нејзината историја, а изложбите како оваа овозможуваат разбистрување на визурата за нејзината иднина преку уметноста, напиша Филип Иванишевич, историчар на уметност. Изложбата за отворена ја прогласи Лилјана Христова, историчар на уметност. Неа и беше доделено и посебно признание од Друштвото на ликовните уметници на Битола за особен придонес за развој на ликовната уметност и нејзината афирмација на битолската и македонската ликовна сцена во земјата и во странство за високиот професионализам и континуираната ангажираност како историчар на уметност и организатор на бројни изложби. Формирана е по иницијатива на културно-просветната заедница во 74-та година, а регистрирано е во мај истата година. И до денес, секоја година, организира бројни изложби кои имаат завидно ниво. Зашто е формирано друштвото? Формирано е да ја артикулира ликовната сцена во културниот живот на Битола. Беше доделена и традиционалната награда за најуспешно остварување, која ја додели председателката на ДЛУП Нела Петровска. Вечера ве презентираме 35 автори со 35 дела. Повеќето се во големи формати, актуелни се масло, јакрино на платно, имаме и скулптура од метал, купаничарство, оваа галина, прва галина. Ке забележите дека има разноврсни техники. Во чест на почитуваниот ликовен уметник Илија Кочовски, плакатот е изработен со репродукција од негово дело. Добитничката на наградата го искажа своето задоволство. Од срце наистина благодарна за друштвото Петра, што ме приме, јас сум, знаете, како надврежен, средеки сум надврежен член, ели, живеам во Прилеп, и година дена сум член на ова друштво. И прекрасни се изложбите, морам на вистина да ги похвалам, чест ми е да сум дел од ова друштво и чест ми е вечерва во оваква, значи, бела стрикарска јас да бидам од награда. Верувате, стварно сум почестена и се надавам да тебе пустим да одговарам на наградата. Значи, наградата ми е самостојна изложба да можам да остварам во Битола и да покажам сите да на мојата следна изложба. Оваа година учесници на изложбата беа Ване Костуранов, Татјана Манева, Тони Попов, Владимир Младеновски, Димитар Димитров, Синиша Кашавелски, Петар Кирановски, Панде Петровски, Славица Михаилова, Роберт Михайловски, Дејан Макариовски, Елена Георгиевска, Стефан Малбашик, Бојана Артиновска-Трпческа, Љубица Солак, Слободан Рајчевски, Стефан Анчевски, Оливера Лазаревска, Валентина Илиевска, Динко Ненов, Александар Поповски, Душан Шешик, Вангел Кристиновски, Илија Маджаров, Васко Георгиев, Сашо Блажески, а гости на изложбата беа Боро Арсов, Јане Крстески, Бојана Тошевска и гостите од Грција Зана Восу и Алкивиадис Возду. Изложбата е поддржана од Општина Битола и ќе биде поставена до 18 ноември.